Сакам да ве прашам околу науката која што повторно сам ја терате. Вие водите странско списание. Во август 2022 година на Универзитетот Алма Матер Европеа, каде што сум визитинг професор, најдов на разбирање на ректорот тамошен, морам да го споменам неговото име, професор доктор Лудвиг Топлак, и на заменик ректорот, тоа е професор доктор Себастијан Криштевиќ, кој што за еден ден ми ја прифатија идејата и веќе го формирав третото списание, да се надеваме дека ќе биде трета среќа, кој што се вика Journal of Health and Rehabilitation Sciences, или да преведам, списание за здравствени и рехабилитациски науки. Еве, имам веќе околу 30 индексации за година и пол, имав до декември, сето тоа расте. Објавуваме по два броја годишно, идејата ни е и три. Доста има од Америка, имаме автори, имаме од Западна Европа автори, од регионот се јавуваат автори, рецензенти, двојно слепа рецензија, каде што тука нема врски, не се знае кој, не се знае кој е автор, кој е вако ниту кој рецензира. Рецензира, да. Значи, сепак е можно максимално објективно.